Талир 2 ќе останеше кај обвинителката Ленча Ристовска ако таа не си поднесеше оставка, тврди државниот обвинител Ненад Савески по критиките во јавноста. Дека одземањето на предметите Талир било со цел да се одмрзне и спаси имотот на ВМРО ДПМН. Повлекувањето на овластувањата се однесуваше на постапување на обвинители по предмети од други обвинителства и немаше да влијае врз Талир 2, вели Савески. Според кого обвинителството ќе чека писмената пресуда пред да одлучи дали ќе вложи жалба. Целото образложение ќе се анализира и секако тогаш ќе се донесе одлука дали судот го убедил обвинителството во својата одлука, односно со своето образложение или не. Сепак само збор за ослободителна пресуда. Често обвинителството по ослободителни пресуди знае да биде децидно дека ќе обжали бидејќи е ослободителна пресуда, веќе дел од аргументите и обвинителот можеше и во судница да ги слушне судиката повеќе од еден час образлагаш. Да, меѓутоа јас не сум бил присутен во судница, прашањето ми го поставувате мене, јас во овој момент овој одговор само би го дал на ова прашање. Ленча Ристовска беше обвинител во основно јавно обвинителство Скопје. Токму овој предмет, доколку она не поднесеше оставка, че беше во нејзино надлежно постапување. Така да, во овој предмет, моето повлекување на овластувањата никако не можеше да се смета или да има последица за тоа дека, како што кажувате, и се одзел овој предмет. Не, доколку останеше она ќе работеше на овој предмет. Ристовска го демантира Савески. Не е точно тврдењето дека предметот Талир 2 ќе беше во мое надлежно постапување доколку не поднесов оставка. Таа објаснува дека како обвинител за врски, согласно правилникот кој се однесува на Европравда, можела да постапува по предмети регистрирани и во надлежност на Канцеларијата за врски, а по исклучок врз основа на одлука на државниот јавен обвинител и по предмети по кои претходно постапувала. Ова му го предочила и лично на Савески. Предметот Талир 2 не е предмет во надлежност на Канцеларијата за врски. Во него постапува токму по тој исклучок, врз основа на одлука на државниот јавен обвинител. Со повлекувањето на тоа овластување отпадна и правниот основ по кој постапував во овој предмет. Оваа информација му беше соопштена на обвинителот Савески, лично од мене, на состанок пред да ја поднесам оставката. Лично го известив и дека доколку ги повлече овластувањата по предметите по кои постапувам, ќе следи моја оставка, а ги објаснив и причините за таквата одлука. Така што, неспорно е дека мојата оставка беше моја одлука, но таа, меѓу другото, беше последица на одземањето на основот да ги работам предметите. Измените на кривичниот законник, судиката Даниела Алексовска Стојановска ги посочи како еден од клучните аргументи за тоа што овој пат донесе ослободителна пресуда, за разлика од минатиот пат пред 4 години, кога пресуди 6 години затвор за Груевски.